Албанскиот јазик не смее да се третира како јазик кој го говори само една третина од населението во Македонија, а формулацијата 20% мора да се тргне од уставот, смета албанскиот опозицијски блок, откако и на денешната дебата Алијансата за албанците и незиниот лидер Зијадин Села, иако посочија дека со пописот албанците биле оштетени, сепак се етничка заедница која има континуитет и бележи најголем раст во земјата за разлика од сите останати. Уставните измени, вели Села, само се прашање на време за кое мора партиите да седнат и да се договорат, но без било какво политичко влијание. Албанскиот јазик не може да биде јазик кој го зборуваат најмалку 20% од граѓаните и кој е различен од македонскиот. Дел од панелистите на дебатата пак директно го вперија прстот во коалицијските партнери СДСМ и ДУИ, кои како што велат, пописот, наместо статистичка, го претвориле во политичка операција. Разлика на помеѓу етничките чистење од минатото е дека во масовното протерување на албанците за прв пат зема учество албанска партија за кој гласале еден дел на албанците. Македонија, треба да бидеме коректни, не само што не се спротиставени на криминалните политики, туку се направија партнери со овој хибриден режим. Лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски денеска уште еднаш го повтори ставот дека темата за отварање на уставот заслужува дискусија и дека сите граѓани на Македонија не смеат да бидат групирани или делени според процентуални квоти. Мицковски посочи и дека покрај тоа спремен е за дебата и околу Бадентерот, балансерот, но и една изборна единица. Сличен став дека овие теми заслужуваат да бидат ставени на маса, но уште еднаш потсети на целата процедура која му претходи на отварањето на уставот, а почнува со политички диалог и консултација со експертската јавност. Прашањето за отварање на уставот периодов стана се поактуелно, особено по резултатите од пописот. Со исклучок на помалите партии, поголемите речиси се согласни дека формулацијата од 20% треба да биде тргната од уставот, но оваа линија е Демократската унија за интеграција, но остануваат разликите околу Бадентеровото мнозинство и низа други прашања кои деновие се наметнуваат доколку дојде до нови уставни измени.